Добро вечер. Јас сум Васко Евтов, емисијата во Центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва на маса или пред вас ќе бидат презентирани две телевизиски теми. Што ќе се случи после ова што се случи во Париз, ако бидат затворени границите на Франција и на Германија, и дали Македонија се соочува со една сериозна безбедносна криза, и втората тема е како беа поделените 150 или државјанства на албанците со потекло од Косово и Јужна Србија. Зошто на французите по втор пат во 10 месеци им се случува таков грозоморен терористички акт? Во петокот не требаше на таа тема или на слични теми да разговараме со поранешниот агент на француските тајни служби Југослав Петруши со кодно име Доминик, меѓутоа тој не се појави на закажаното интервју во Скопје. Случајност, не би рекол почитувани гледачи. Ми се чини дека французите и тие реслови на француските служби кои се сега пензионирани многу добро знаеа што ќе се случи во Франција, и токму од тие причини јас мислам дека Југослав Петрушич не се појави на договореното интервју во Скопје. Веројатно ќе се јави за 5 или за 10 дена и ќе каже информациите за тоа своје недоаѓање. Меѓутоа, останува тоа што го кажа некаде пред 10 месеци, дека Франција е разорена внатре во самата полициска структура, дека се разорени сите тие специјални француски структури кои се бореа против тероризмот, и затоа Франција е можеби најмекиот стомак денес во рамки на Европската унија да се случат такви грозоморни терористички акции. На 7 јануари, некаде кај 10:30 наутро, ми се јавувате и видите, одамна не сме снимиле интервју. Еве прашувам што има ново за да можеме да снимиме, дека нешто на база или на тема тероризам. Јас велам, па нема ништо терористички, не се случи ништо на тој план, на планот на тероризмот, па викате, ќе се случи. По 2 сати се случи они масакар во Париз. Знаевте ли дека ќе се случи? Или само беше коинциденција тоа што ми се јавте 2 сати пред тоа, на 7 јануари? Морате да знаете една ствар, да атентатори су само извршиоци, односно војници, ми ги зовемо терористима, а они ги зову револуционарима. Први пут се показало да ти револуционари, односно наши терористи, како их ми зовемо, су добили подршку готово свог муслиманског становништва. Нигде на планети нисте видели групација људи кои су муслимани, да су изашли и да они покажу своје незадоволство због тога што су они ликвидирали човека кој е ранен и окренут леѓима, а овај му пуца у главу. Добро, Осмај Петрович, како може да знаете, ако ми се јавувате 2 сати пред тоа што се случува, и велите, ке има терористички акции, ми се јавувате, а не сме се слушнали години и пол дена, се случува во Франција, кај што вие сте биле припадник на француските служби, јас ќе го покажам листингот од тој телефонски разговор пред гледачите, да не мислат дека нешто измислам, точно ќе се дека на 7 јануари на ден православен Божик, 2 сати после тој разговор се случува масакрот во Париз. Како е можно да знаете, имате информации, учествува француската служба, француска држава тоа, некој ви вели да зборите да се јавувате, еве чисто да направиме на реконструкција, како Југослав Петрушич знае дека ќе се случи тој ден во Париз? Ја многи информации кои имам и данас користим из оних места, односно оних луѓи кои се некад спашаво животе, дали се наоѓаат во Алжиру, Мароку, Тунису, Либија, Ирану, Ираку или многим другим земљама арапског порекла, и у стању сам да сазнам информации кои су топ секрет. На моју несреќу, ја преко пута мене немам саговорники, односно луѓе кои могу да разумеју ту врсту тероризма. Била дека ова е јеменска група. Не, дека се припадници на таа јеменска група се појавува Јемен, се појавува Јемен веќе многу пофреквентно во последните години. Ви морате да знаете да су 1992 година до 1995 година про западне службе, односно и про руске службе, про кинески, про индиски службе дозволиле да на територију Савезна Република Југославија, значи добро ме пратите, Савезна Република Југославија од Словенија до Македонија дође преко 50.000 различитих терориста. Дали су дошли као војници или као луѓе кои се бавите неким невладиним организацијама или да помажу неким луѓима, значи близу 50.000 различитих врста из различитих земаља муслиманских су дошли луѓе на територију бивше Југославије, инсталирали се овде да би управо организовали ќелије и бавили се тим тероризмом за вишњи интерес нихов, да би стигли дотле да едног дана направе од ових територија муслиманске територије. Тука правиме прва пауза реклами, погледнете и рекламите и се враќаме со вториот дел на емисијата. Повелете, комшија. Повелете, комшија. Благодарам. Биокрил Актив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со тригицеридните, омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини, природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив, клинички испитан производ. We'll be right back.
Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Do you feel like this? Do you really feel like this? I feel love right now. Can you feel like this? Can you really feel like this? Oh, 'cause I can. Zinaiko, German lemonade. Кога се создава, посакувам политички амбиент за одредени можни политички, обшествени и безбедносни разврски, прво се удира во полицијата. Сеќавате какви напади трпеше македонската полиција во врска со таа акција во Комано некаде пред 6 месеци, иако беше докажано дека во рамки на таа група терористи имаше луѓе кои војувале и во Ирак и во Сирија. 10 години ние постојано слушаме, ВМРО контролира све во Република Македонија, значи не може пиле да прелета без контрола на ВМРО и луѓето одврват на ВМРО. Еве два пати во рокот 15 години, 2001 и 2015 година им се случува упад тамо кај што треба најмногу да контролират, а тоа е преслушкувањето и државната безбедност. По факт е дека 2001 година се случи големото УВО, и тоа од истите луѓе кои се случи и сегашното преслушкување, да. Луѓе. Исти се тие луѓе кои и тогаш и сега го направија упадот во петата управа, односно успеа од самата пета управа да изнесат материјали. Разликата е во обемот на материјалите, тогаш беа согласно опремата која поседуваше управата за безбедност и контраразузнавање, многу помал број на прислушувани разговори, за разлика од сега кога секојдневно слушавме дека се работи за околу 20.000 прислушувани граѓани на Република Македонија. Како може Верушевски два пати во рокот 14 или 15 години да спроведи две идентични операции? Како е тоа возможно? Сепак станува збор, не станува збор за местна заедница, не станува збор за бакалница или не знам продавница на Веро или на Тенекс, станува збор за Министерство за внатрешни работи. Ако некој сметаше дека моката на ВМРО е токму во Министерството за внатрешни работи, те беа пробиени токму тамо. Од човек кој тој им го прави 2001 и 2015 година. Како е тоа возможно? Е, не можам логичен одговор да се најдам. Не е тајна дека Верушевски работеше полувременски период во управата за безбедност и контраразузнавање и дека бил на високи, дури неколку пати бил директор на самата управа, и неговите контакти, односно луѓето од натре, очигледно блискоста негова со нив му возможила, и тие луѓе биле се уште во истата управа на работа, тоа сето му возможува да дојде до тие информации без некој поголем проблем, односно самите тие луѓе работеле за него и му ги доставувале тие информации. Значи веќе едно системче кој може нормално да функционира. Гледате, тројца луѓе организирани може да растурат цел еден систем, цел една држава или цел еден мит за мокноста на ВМРО кој контролира све од државата. Одеднаш тој мит се распеѓа пред наши очи кој Миро Цапуница. Факт е дека кога постои злоупотреба на работењето било во МВР или во друго министерство, секогаш инсајдерите кои работат на таа проблематика можат да ги злоупотребат сите информации кои ги добиваат во текот на работењето. И тие очигледно се подготвувале за таа работа, дали по инструкција на Верушевски или на некој друг, не би можел да кажам додека истрагата тоа не го докаже, меѓутоа луѓето се подготвувале и изнеле огромен снимен број на телефонски разговори. Можеме да претпоставиме кај сте завршиле. Не мора да завршиле само во рамки на Република Македонија, значи. Кога ги имате тие материјали, тие може да ги тргувате кај сакате. Па имавме случаи со случајот шпион, каде што биле доставувани и друг тип на информации, луѓето вмешани, прво Венетиот имал контакти со многу припадници на управата за безбедност и контраразузнавање. Значи само истрага може да го докаже дали дел од тие материјали преку истите луѓе кои веќе се во осудени за тоа кривично дело ги изнесувале и на Вие би ги поврзале тие два случаи, вака чисто како професионалец, ви се поврзани тие случаи, ви остава простор дека може да стане збор за една синхронизирана операција и шпион и ова со сега со пуч. Прво Венетиот исто долгогодишен вработен и во агенцијата за разузнавање кој имал контакти со припадници на управата за безбедност и контраразузнавање и многу офанзивно се однесол спрема припадниците и знаеме во целиот случај беа обвинети и самите припадници на УБК. Во тој случај од тие причини мислам дека одредени информации сигурно се злоупотребени од негова страна, односно продадени и надвор од Македонија. За жал, целата оваа криза која е тресе Европа, Македонија дочекува на стаклени нозе со една широка владена коалиција, со луѓе кои се нови на позицијата министер за внатрешни работи, министер за труд и социјална политика, и се ми се чини почитувани гледачи дека може би ова еден дел од едно сценарио за една поширока дестабилизација на целиот овој регион. Ја чекат Македонија тешки моменти? Да.
Да. Многу сериозно. Сигурна сум. Многу по-тензично, многу по-турбулентно, многу по-опасно време од 2001. Апсолутно. Ова е, ви велам, настан на столетието. Ова не е локална криза каква што имавме 2001 година. Некој судирна цивилизација. Ова е глобална криза, судирна цивилизација, судирна концепти. Прелевање на мокта. Да, да, значи, абсолютно. Редење на коцки на демографски земјотрес. Светски поредок. Да, да. И веќе почнаа тие народи кои што се систематски растурани нивните држави, да си доаѓаат по своето. На некој начин тие сметаат дека мораат да се доаѓаат по своето, а ние најкревки на нивниот пат. Со ваква структура меѓуетничка како што имаме, со ваква структура на жители, сме најпогодни за како чувствувам, морам да ја кажам, земја без одбрана. Како да сум негдека во Романија и живеам на некој километар после она брана голема на Гердап, или не знам во Кина, после они големи брани тамо на Јанцекјанг, и само чекам некој да отвори браната и да потече таа вода која ќе нанесите. Такво чувство кога гледам после ова што се случи во Париз. Да. И кога знам колку бегалци ни сеат на таа грчко-македонска граница, значи се плашам дека ако некој реши да ја отвори таа граница, ова може да стане стампедо, тука, тотално цунами. Па ја очекувам дека ќе отвори, тоа е мојот најголем страф. Ако читавте, не само овие земји што се мобилизираат и доаѓаат граѓаните, туку доаѓаат од Чад, се мобилизира Африка да пега. Оној несреќен повик на Меркел, Судан. Дека ќе прими милион луѓе, кој може да ги ограничи тие на милион луѓе? Кој може да ги ограничи кога тие трчат кон ветената земја? И со нив доаѓаат нормално и терористички структури цели. Вие не можете, вашето дете, ако сакате да студира на Запад, ќе помине низ 300 филтри. Мојот син 11 пати се молеше и чекаше пред Словенечка амбасада да добија студентска виза. А сега требаше само да се приклучи на тој бран. Ништо повеќе од тоа. Тоа е абсурдот на Европа. Има секој бегалец да препознаваме терорист. Тој либерализам на Европа стана нејзина слабост. Таа нема одбрана сега. За жал, ние сме првата брана. Ние сме првата брана и она очекува да бидеме првата брана. Очекувам дека ќе испорачи некаков морков на крајот оваа приказна. Очекува прва брана, да, не крши колената, да, не крши раците и не крши кичмата, вели, ај се вие да бидете прва брана. Да, они ќе испорачат некој морков после доволно игра со стап, значи морков ќе испорачат после 24 април, но тоа нема настанак искомпензира ако не се случи ова. Зошто според вас смета дека таа акција во Куманово е нарачена и е режирана? Целта на една разузнавачка служба е пред се да прибира информации за заканите по државата, како што беше и ова ситуација, и да превенира. Значи, превенирањето е примерната дејност на секоја разузнавачка служба. Значи, тој момент ние овде го немавме во Куманово. Значи, групата веќе беше стационирана. Значи, такво е филтрирање во една урбана средина. Што сакате да кажете? Дека е режирана таа акција? Не сакам да кажам, значи, зборувам предпоставено дека секојаш... А алудирате дека е режирана, се извинувам? Не алудирам, апсолутно, него кажувам од науката за туризмот, сето она што е напишано до денеска, значи, што представува неразјаснета околност. Не може терористи да влезат, не е познат случај во светска историја, да влезат во една урбана средина, каде што немаат простор да се излечат, немаат подршка од местно население и она најбитното, немаат подршка од меѓународна заедница. Сизино. Значи, некој свесно влегол да оди на кланица. Може, тоа не можам да го разберам. Може да ги дефинираме овие три точки што кажате? Апсолутно. Видите, нема подршка од местно население. Да. Апсолутно имаше подршка од местно население. Инаку тие не ги избрка луѓето од куките. Ги купија куките, ги фортицифираа куките. Значи, беа тука, беа присутни, им снимаа кај се полицијските сили, им ставаа на Фейсбук. Апсолутно, да немаме никаква дилема. Тоа се случуваше во дел населен. Значи... Тој, значи, не е сезонно, тој на... Второ, велите, влага у населено место и не може да се излечи. Па и урачина влега у населено место. И не може да се излечат, бидеќи рамничарски дел. Да, таму имаше меѓународна интервенција за излекување, колку што знае. И овде го очекува истото. Под интервјуто на Алија Ахмети гледаме дека го очекува истото. Колку што... Зашто ги проблематизирате тие работи? Не ги апсолутно проблематизирам. Една цела екипа на луѓе проблематизира нешто што... Прво да ви кажам дека јас живеам во таа дива населба, значи ова безбедносна појава беше воочена јавно неколку дена пред да се случи. Може чекале, не можам да кажам дека граѓаните се соберат на едно место. Како? Може чекале да се соберат на едно место, за да можат на купче да ги елиминират. Тоа истрагата ќе покаже кој се уште во тек. Што се случи во Париз и кои ќе бидат последиците од тој грозоморен терористички акт кој некаде пред 3 дена не само што е потресе Франција, туку ја растресе до темел целата Европска унија и целата либерална политика на Европа во изминатите 50 или 60 години. Како се прави, како се подготвува, колку време се подготвува и колку чини еден таков масакар. Веројатно тоа не е ке станете на сабајле, не знаете што ќе правите во тек на денот, ајде ќе убиеме 10 или 15 луѓе. Како се подготвува еден масакар или една операција од таков формат? Највеќа превара е да наводно луѓе кои идат у рат у Сирија, Либан, Ирак. Не, не конкретно за ова. Не, за ова ми прича. Значи они се сви рекле да се тие луѓе некогаш ратували с пушка. Односно се припремени да се спремни за борба и за убиење. Терористи никад не користат луѓе кои се били по рату, ретко каде користат. Затоа што ти луѓе воле да ратуваат со пушком или имаат неки други задатки. Обично користат луѓе кои се више идеолошки подковани да би неки
da bi neko teško krivično delo napravili, ali verujući da to činje za višnji cilj. Mislim da ovi luge, ne se trenirani luge, po razne bojišta, ne znamo Sirija, ovi što učestvuju u ova. Ne, iako su bili, oni su bili veoma kratko vreme. Ali oni nisu trenirani da ratuju, oni su trenirani da izvrše višnje ciljeve za neku organizaciju. Znači, ovi ljudi koji su na ovaj brutalan način pucali čoveku u glavu, koji je okrenut i ranjen, ti ljudi su ubijali iz svog uverenja. Oni nisu ubijali kao teroristi. Znači, darovanje od ideologija. I to teška ideologija. I to ideologija kao što su nekad bili komunisti, ili fašisti, ili Rimljani, ili šta ja znam, vojska Aleksandra Makedonskog. Ovi ljudi su verovali u svoj cilj onog momenta kad su pucali. Znači, ti imat misija. Oni, ne, oni misle u svojoj glavi da imaju misiju. Misija. Da, ali šta je poenta ovog zločina bila? Ti je se, znači, posljedna talka. Dobro. Znači, ti je se ti je što stavat prst na oružje ili na pištolot. Međutim, ima ljudi koji to osmisluvat. Vjerojatno ne im se sonuva novi reka to treba opraviti. Znači, ima jedan cijel sistem, jedan cijel sinđer. Kako se organizira jedan takav? Jedan takav sistem se organizuje veoma lako. 2008. godine Francuska država je odlučila da uništi specijalne ćelije, odnosno specijalne grupacije ljudi koje su bile obučene da uđu i da se infiltriraju među različite kriminalne grupacije, odnosno terorističke grupacije, da otkriju kako funkcionišu i da ih neutrališu pre nego što oni uopšte počnu da razmišljaju o bilo čemu, da ih neutrališu i oružje i da ih stave u zatvor i da naprave od njih kriminalce. Onog momenta kad smo mi počeli sve da legalizujemo, odnosno da ne primenjujemo terorističke metode prema teroristima. Govorite kako francuska služba. Ja govorim o onome što sam ja radio, znači o sebi lično, pričam u francuskoj tajnoj službi. Krajem avgusta 2008. godine jedinica, odnosno ćelija u kojoj sam ja radio je zatvorena. Oni su odlučili da više nije potrebno na taj način rušiti sisteme ljudi koji se bave tim terorizmom, odnosno koji organizuju takvu vrstu terorizma. To su shvatile sve ove grupacije ljudi koje se nalaze van granica Francuske i Evrope i krenuli su u jedan sveopšti rat protiv Evropljana. I oni dobro znaju, znači sve je isplanirano od početka do kraja. Znači mislite da tu kad se planirani i se vodilo smetka za nekoliko elementi. Prvo da je Francija. To imate informacije da Francija ima razoružena svoje te specijalne jedinice koje se bavat su takve akcije za sprečuvanje na ovakve terorističke operacije. Ja sad mogu da vam potvrdim da su mnogi ljudi iz Francuske umešani u ovaj terorizam. Sada mogu odavde da vam potvrdim kako ljudi muslimanske veroispovesti, tako i ljudi koji nisu delovali, kad kažem umešani, nisu oni direktno umešani, da su ih oni nagovorili da pucaju, ali su umešani zato što nisu reagovali pravovremeno. Ne možete vi za četvoro... Francuska država? Da, da, na Francusku, u Francuskoj državi. To su radile ranije specijalne jedinice, odnosno ljudi obučeni specijalno za to, gdje su se slala 2, 3 do 5 ljudi i uništavali te ljudi. Jeste učestvovali u takvoj akciji? Nekoliko puta. Koliko ljudi imate? Koliko ljudi imate ubijeno? Ako ne. Ne, mi nismo ubijali ljude, mi smo neutralizirali ljude. Pa dobro, razlika, ne, koliko imate neutralizirano? Bilo je oko 50 tih terorista. Znači ne se živi koji se neutralizirani ili se živi? Ne, većina njih je živa. Ali šta kad ja kad kažem nešto da neko bude neutralizan? Vidite, ako vi mi kažete koliko pripadnik na francuski da službi neutralizirate, ja sam mislim neke 2 metra pod zemlje sa. Na to je prašam što znači to neutralizira. Neutralizirati čovjeka znači onesposobiti ga da fizički ne može da djeluje, odnosno da ne može da napravi takvu vrstu terorizma. Odnosno da ne može da djeluje prema jednoj društvenoj zajednici. Dobro, fino objašnjavanje je to. Pokratko kažem, vi imate takveno dosta podolgo objašnjavanje na po složene rečenice. Ja zvikam bujma eliminirana, vi vidite tako fizički da ne može da djeluje tako napravo. Sad ću da vam kažem. Neutralizirati čovjeka znači neutralizirati ga u momentu dok još nije dobio oružje, dok još nije pripremio akciju i neutralizati kompletnu grupu koja mu pomaže u svemu tome i napraviti od njih ljude koji stvarno jesu, odnosno kriminalce, ubiti svi ljudi koji vrše te terorističke akcije, odnosno koji služe ovim sistemima, su ljudi koji na ratištu ne idu. Oni se ideološki prvo pripremaju, potrebno im dugo vremena i moraju da veruju ono što rade. I onog momenta kad nastradaju i kad im dozvolite da nastradaju na način kao što je Francuska uradila, oni postaju heroji. Oni više nisu teroristi. Oni su heroji za svu nacionalnu zajednicu islama u Francuskoj, odnosno muslimana. I što ako se zatvora granicite vo Franciji i vo Germanija? Makedonija ke se sooči su jedna ekstremna bezbjednostna politička kriza koja se plašam deka nema taka lesno da pomine deka Makedonija danas se nalazi mnogo pološa i mnogo poteška situacija od to što beše vo 2001. godine. Razgovarame so najgolemi od balkanski ekspert za borba protiv terorizma, gospodin Galijašević, koji se nalazi u Bosni i Hercegovina. Interesno je deka ta bosanska vrska, početni gledači, je v sušnost vrska koja se javava sito ovije golemi terorističke akcije. 10 mjeseci prethodno u Paris, i u Madrid, i u Njurek na 11. septembri. Zato direktno go prašujeme na početok gospodin Galijašević, da li sega možeme da detektirame odredeni elementi na ta možna balkanska ili bosanska vrska vo to što se sluči pred 3 dana u Paris. Dobar den, dobro večer, gospodine Galijašević, kako ste? Dobro večer, kako ste vi? Mnogo podobro nego luge to što se u Franciji i u Paris. Što se slučilo u Franciji pre 3 dana? Neprincipijelnost, ja bih rekao i neozbiljnost u borbi protiv terorizma, loš rad obavještajnih službi i angažovanost NATO-a na takozvanom
uspostavljanju čvršće rovovske linije prema Rusiji. Mislim da su to sve razlozi zbog kojih su ovi teroristi se provukli ispod radara francuskih i evropskih tajnih službi. Gledajte, jedan od ovih teroristi se spomnio da je na 3. i 4. oktobra vlegao na teritoriju Tena Grcija, znači na grčki ostrovi, i u roku 3 ili 4 dana uspeva da je napušti teritoriju Tena Grcija, teritoriju Tena Makedonija i da vlezi na Preševo, znači da vlezi u Srbija. To je nevozmožno, znate, ako neko ne bi pomaga logistički, bezbednostno, delo tija strukturi ili delo tija službi, vidite kako bi vlegle via bez nikakvog prevoz na grčki ostrovi i za 3 dana, 4 dana napuštite Grcija i Makedonija. Ovo lice je bilo navodno sa falsifikovanim sirijskim pasošom, a balkanska ruta je već po ocjenama i njemačkih glavnih ljudi obaveštene službe, najopasnija ruta upravo za kretanje izbjeglica. Sa izbjeglicama ponekad se kreću i mnoga lica sposobna da izvedu terorističku akciju i dovoljno fanatizovana da čak i svoj život žrtvuju za jednu takvu akciju. Tu Negljašević, prvi pat kaj ovaj teroristički akt, barem dosega, nema bosanska vrska. Досегаво сите големи терористички акции кои ги прават овие милитантни исламски структури се спомнува или се наоѓаат елементи на таа босанска врска, тоа беше 11 септември, тоа што се случи во Њујорк 2001 година, меѓутоа интересно дека и во првиот терористички акт во Париз на почетокот на оваа година, кога беше нападната редакцијата на Шарли Ебдо, беше најден на трага дека има одредена босанска врска, тоа е муницијата од коњиц. Што беше користено таму и во Мадрид, да. И во Мадрид, кога беше нападнато метрото, исто беше босанска врска најдена. Не бих рано заклучил да и ова акција нема везе за босанском мрежом, тим прије, јер е синоќ Француска безбедносна служба и Француска влада уз помоќ Интерпола затражиле посебни информације од Министарства безбедности Босни и Херцеговини и обавештени службе без Босни и Херцеговини у везе са поединим људима и у везе са наоружањем и војном опремом. Тоа што се случи некаде на почетокот на годината во Франција, муницијата беше од Дигман Коњиц. Тоа на фабрика во градот Коњиц до оној подземен Титов град што беше. Тоа што случи во Мадрид исто беше дека некадека од Бугојно е користена муниција. Остануваше збор за оние терористички акции во Њујорк на 11 септември. Главните организатори беа со босански пасоши. Сега има еден интересен детаљ, а тоа е дека еден или два дена пред овој терористички акт кој се случи во Париз е некаде уапсен на патот од Салцбург до Минхен државјанин на Црна Гора. Не се каже во името, меѓутоа знаете кој ќе се каже државјанин на Црна Гора, прво помислуваме на некој Црногорец, а подоцна помислуваме дека можеби тоа е од они санџачки дел на Црна Гора, некој бошњак на пример. Можеби тоа ќе упати на таа босанска врска повторно. Да, овде јесте проблем. Проблем босанске мреже не само постојање исламиста со основанцем на Босни и Херцеговину, него улога поединих западних обавештајних служби у њеном креирању, у њеном одржавању. Dakle, nikada ne možete islamističke grupe i organizacije odvojiti od određenih geopolitičkih projekcija ili geopolitičkih interesa. Ponekad su islamisti čista geopolitička pješadija pojedinih zapadnih zemalja. Upravo ta neprincipijelnost, dakle, u obračunu sa islamistima. Blagodaram za razgovor, gospodine Galjašević. Nije se gledame nekada za 3, za 4 nedelje, dali vo Sarajevo, dali vo Belgrad, na jedno celovečerno intervju, kao što mnogo detaljno ki ga otvorime sito ove prašanja okolo možnosti za nova destabilizacija bezbednosti na Makedonija, na Balkanot i na celiot ovaj region. Hvala mnogo. Hvala vama. Знаете што е чудно? Еден од овие терористи кој чесуале во Париз во рокот 4 дена влегол на територија на Грција, влегол на грчките острови, тоа се случува некаде на 3-4 октомври, а веќе на 7 октомври иста оваа година тој ја напушта територијата на Македонија и влегол во Србија. Дали е возможно бегалец кој нема никакви превозни средства во рокот 3 или 4 дена да влезе во Грција, да ги напушти грчките острови, да дојде до грчкото копно и подоцна по тој копнен пат да ја напушти Грција, Република Македонија и да влезе во Србија? Апсолутно мислам дека тоа не е возможно, ако некој сериозен политички или безбедносен субјект, тоа не му има возможено. Ако ова бегалска криза се претвори во безбедносна криза, ако ги слушам изјавите на Меркел кој вели ако Германија ги затвори своите граници, ќе има војна на Балканот, тоа изјава некаде пред 10 дена. Сега после ова со Париз можеме да претпоставиме што ќе се случи со Меркел и притисокот во Германија врз Меркел, бидејќи не е случаен одбрана преворот Франција Германија да се случи тој грозоморен терористички акт во Париз, значи ќе се затворат во најголем дел границите. Доволно е Мађарска, доволно е Словенија да ги затвори тие свои граници. Ние ќе имаме еден сериозен проблем во рамки на Република Македонија. Па тоа е него крие Европската унија, која читавте внимателно препораката оваа година, во оние клучни заклучаци, меѓу првите реченици е дека Европската унија во контекст на проширувањето наше на целиот овој регион треба пред се да води сметка за обезбедување на своите надворешни граници. Тоа ми беше вака еден момент на сериозно отрезнување за тоа колку сериозно сега се однесуваме во оваа ситуација. Значи, Македонија не може оваа бегалска криза да не ја гледаме препораката во контекст на бегалската криза. Јас
Znači, u rámci nova emisija tretira mi prašenje za 150 ili državljanstva da, i da. Za ove bigalskite krizi i to da li popis ima ili nema dima i da li to je neophodno za dima izbori i go poručam zakon za popis. Ima frapantan jedan podatak, veli so popisot ke bidat pofati, znači koji ke bidat popišeni u rámci na Republika Makedonija i veli stranci so priznat status na begalci koji za vreme na popisot ke se nađu u Republika Makedonija. Samo 8000 do sega imat pobarano. А во рамки на Република Македонија две бегалци. Гледаме сега дека еден од овие што учествувал во акциите на 3 октомври влегол во Грција, на 7 напуштил Прешова, значи напуштил Македонија. Ако се изградат тие 6 мали соберни центри кои што има одредени спекулации или некој нов град во Јужна Србија или во Македонија, ние кеме ситуација тие бегалци кои се затекнати во време на попис. Да станат наши граѓани. Да станат наши граѓани. Ите кое е тоа? Тоа е погубно, знаејќи дека Financial Times и Independent некои има многу сериозни анализи и предвидува 3 милиона бран бегалци. Значи тамо најголема сме. Миграција. Ердоган веќе калкулира во својата позиција и позицијата на Турција со отпуштање на тие бранови и тие луѓе што се сега реално кај него. Цунами ќе биде. И сега ние во наше ситно политиканство тука се занимаваме со теми кои што се апсолутно не можат да бидат одговор на ваква една сериозна закачка. И добро што сте го приметили ова, само да докажам, бидејќи еве јас сум во законодавниот дом, ова него имам прочитано и него имам приметено. Ова е многу сериозна работа. Ите усмеј Грча. Помина еден инцидент тотално незабележили во македонската јавност, а многу опасен. Тоа е джамијата што требаше се гради во Крила Паланка. Не само во Паланка, во цел дел на Источна Македонија проба Крато, па Мструшија, па проба во некои други граѓања да изградат одредени джами. Тоа се прави сега во Република Српска, во делот кој е српски кон граница со Србија, бидејќи се има и селено масовно населението тамо и се градат сега таму масовно джами. Значи, не се штеди пари. Значи, гледате, они одбират Крила Паланка. Значи, одбират Крива Паланка како место кај што треба да покажат. Тоа по мене е индикација дека нешто се спрема и дека ќе сака да населат голем дел на луѓе да ја сменат етничката слика и на Источна Македонија. И користат ромите, да користат други некои работи, но да се работи што се вели по тоа прашање. Па видите, тие екстремни структури знаеме дека постојат кај нас, не смееме да зажмуруваме, не можеме да решиме проблем со оставање под тепих на сите проблеми. На овој проблем треба многу сериозно да му се приде. Јас исто ги согледувам на таков начин овие процеси, се сака да се направи една компактна зона, значи на северот и истокот на Македонија. Границата, јасна е целта. И мислам дека овие сите структури кои што бегаат, многу лесно ќе се најдат у хлебија кај домашното население. Многу лесно. Може би еден факт не ви е познат, а тоа дека главните пунктови на исламскиот радикализам во Бугарија се Кюстендил и Благоевград, значи на самата граница со Македонија. Иако од македонска страна, токму преку овие, ајде да речеме пунктови кои им се таму, јас овде слушам некој паланко 12 до 14 000 евра се плакеле по човек кој треба да ги организира сите тие работи. Предходно тие биле Јеховини сведоци, значи поминале одредени мисионери ги направиле прво Јеховини сведоци, видо дека тоа е плодна почва, дојде овие исламски радикалисти ги направија сега главни играчи оџи или некои имами кои треба да градат џамија. И тој дел, значи сега е веќе под еден сериозен притисок, а ако се надоде на тоа бегалската криза, тоа може да биде молотов коктел. Па не молотов коктел, нуклеарна експлозија. Нас ке не снима што сме ние 2 милиона народ. Ако не се усериозиме да почнеме една конзистентна политика да водиме за заштита на своите интереси. А вие гледате дека денот кога пука се во Франција, кога по сите шавови Европа практично пука под налетот на тероризмот, кај нас имаме некакви си протести на невладини организации кои што бараат бегалци без граници. Тоа е тотално несериозна работа. Втората тема за вечерва, како беа поделени 150.000 или повеќе од 150.000 македонски државјанства на албанци со потекло од Косово и Јужна Србија. Ајде да расчистиме некои политички предрасуди кои се присутни во јавноста. Една од нив е не се можни избори без попис во Република Македонија. Можни ли се избори без да биде направен попис? Да, можни се, и тоа секогаш сум го тврдел, бидејќи и сите експерти кои познаваат таа област се свесни, но овде се користи за политички потреби. Пописот е необходен заради државата и други причини, иначе пописот споредба со списокот избирачки кој е поврзан со изборите е исто како да споредувате јаболко и портокал. Тоа го имаат кажано луѓе кои се бавеле години и експерти од таа област. Пред сите избори, па така и пред ова, веројатно ќе се отвори таа приказна 150.000 државјанства дадени на албанците. Што е вистината? Дадени ли се 150.000 државјанства на албанците? Не, 150.000 државјанства дадени на куп како што се претендира да се прикаже како вистина, не е точно. Факт е дека... И еднократно. Да, кој е приказната да, дека? Топ, да, там се да, дадени 150.000 државјанства. Значи не се дадени такви државјанства. Напротив, со донесувањето на Законот за државјанство во 1993 година, еден голем број на граѓани албанци останаа без државјанство како резултат на ригидните одредби кои ги
содржа законот од 1993-та. И ден денес, значи, има граѓани во Република Македонија кои по потекло се надвор од Македонија, од Србија, Црна Гора, Косово претежно, кои не го остварили правото да се добијат со статус на државјани. Има зголемување, да речем, 150 или државјанства што се збореа, се биде во списокот. Па Васко, никој тоа не го докаже, иначе јас и како председател на ДИК се сочувам со фрапантни податоци дека има 200.000, дека има 150.000 фантомски гласачи. Но никој не сака да објасни пред македонската јавност. Но прво би напоменал дека за секој изборен процес, еден од европските стандарди се вика точност на избирачкиот список. Буквален превод е точност на избирачкиот список и доверба во избирачкиот список. Тие фантомски гласови влагат во точност на избирачкиот список. Во моментов никој не докажа дека ние имаме фантомски гласачи. Сериозно истражувавме. Избирачкиот список. Да, јас пред да заминам, ние објавивме на пресконференција податоци дека пронајдовме над 20.000 лица кои не треба да се во избирачкиот список. 20.000, тоа е некаде три пратеника. Тоа не е лоша, мислам. Тоа не е мала бројка. Тоа се три пратеника, некаде 7.000. Но ние тоа го објавивме јавно заедно со Министерството за внатрешни работи, заедно со Министерството за правда, а тој проект беше обавуван еден период од година и пол. Тоа е 2010-2011, да, збориме за изборите 2011. Тогаш беа пронајдени масовен број на 100 годишњаци или луѓе постари од 100 години во Газибаба. Да, ги пронајдовме. Па и комши еден таму ги најдовте во автокоманда, 111 години. Точно е тоа. Јас кога бев роден, он бил веќе умрен. Тоа е точно, значи околу 20.000 од разни причини кои се запишани во избирачкиот список, а не треба да се. И што е вистината? Ако велите не се топтан дадени и не се дадени 150.000, колку се дадени? Да, вистината е дека голем број на граѓани на Република Македонија кои се текнаа при распадот на СФРЈ во Република Македонија, а има потекло надвор од Република Македонија, низ постапка уредена со закон, почнаа да добијат да стекнуваат статус на државјани на Република Македонија. Пред Јужна Србија и Косово. Косово и делот... Прешол Медведжо Бојановец. Некој вика дека станува збор за незнаење, јас сметам дека станува збор за еклатантен пример на политичка манипулација која се прави неразбирање на тоа што значи книга на државјанство и што значи попис во една држава. Попис во една држава значи да бидат попишени сите граѓани на таа држава кои во рок од 12 месеци не имат напуштено територијата, на пример на Република Македонија, во време на пописот се наоѓаат на територија на Република Македонија, располагаат со македонско државјанство и тогаш може да бидат попишени. Тоа се луѓе кои се затекнуваат значи во тој период, во тој пресек, во тој ден кога се прави пописот или тие 30 дена кога се прави пописот територија на Република Македонија. Книга на државјанство е нешто многу повеќе од попис во една држава. Например, во Македонија според пописот има 2 милиони жители. Во книга на државјанство има некаде околу 2,4 милиони жители. Јас тоа ќе објаснам со примерот на пример на Пустец. Во Пустец живеат 400 жители кои може да гласат во рамки на Република Македонија бидејќи има двојно државјанство, едно македонско, едно на Република Албанија. Тие во време на пописот не се наоѓаат на територија на Република Македонија, затоа не може да бидат попишени. Меѓутоа се во книгата на државјанство не само тие, туку и голем број на македонци кои живеат на Нов Зеланд, кои живеат во Франција, во Германија или во други држави надвор од територијата на Република Македонија. Значи во време на пописот, ако не се присутни 12 месеци во тој временски период на територија на Република Македонија, тие нема да бидат попишени, но ќе може да гласаат бидејќи тие се во книгата на државјанство. Е тоа е всушност она што треба да го разбере секој македонски граѓанин, дека пописот е не неопходен да може да има избори во рамки на Република Македонија, туку неопходно се да биде ажурирана перманентно двапати годишно таа книга на државјанство во рамки на Република Македонија. Што е основа за избирачки список? Попис или книга на државјанство? Книга на државјанство. Ајде, што е книга на државјанство? Клучното значи е дека врз основа на податоците од книгата на државјани, од Министерството за внатрешни работи, се изработува избирачкиот список. Значи, со податоците, аз кога ги знам задни, над 2 милиони и 400 илјади имаше во книгата на државјани. Значи, кога се споредуваат 1.700.000 гласачи, да. Се споредуваат не со 1.800.000 или 900. Никако со 2 милиони. Попишени, туку со 2 милиони и 400. Е, видите, некој сака да ги споредува податоците со пописот од 2002, со податоците во избирачки список. Што е грешно? Тоа е многу грешно, ви кажав. Значи, ова масовни, да речеме, албанци кои работат во странство, кои нели сакат затоа сакат пописот да го прават во тек на летни месеци, кога доаѓаат од печалба, значи тие не се попишени во моментот бидејќи се отсутни повеќе од една година, но може да гласат кога што ги носеа за кичево. Видите, значи секој државјанин на Република Македонија кој врз основа на базата на податоци од МВР по книга на државјани е доставен до Државната изборна комисија и е во избирачки список, вие мора да го ставите во списокот, не знаете дали тој ќе дојде за денот на изборите. Тоа е клучното. Тоа е клучното. Тоа е клучното, тоа е клучот. Значи книгата на државјани.
случајно или намерно, од кога е воведени тие биометриски лични карти, повеќе од 100.000 граѓани на Република Македонија, претежно од албанска националност, не стекнаа право и нема можност да гласат на изборите, тоа се случи 2011 година, и со тие биометриски лични карти кои тие не ги извадија, беше намален еклатантно бројот на албански гласачи на тие избори. Јас се сеќам дека некои 97 и 98 па и 99 година, јас тогаш ко млад новинар имам правено репортажи на таа тема. Сум снимал не само емисии, туку сум пишувал и текстови и анализи. И тогаш тој предмет и тие предмети одаа пред второстепена комисија во влада. Ако не се лажам, тогаш по заминување од позицијата шеф на ДБК на второстепена владина комисија беше токму Верушевски. Се извинувам, беше токму Слободан Богоевски, кој расправаше околу и беше начело на таа комисија која расправаше околу тие државјанства на овие луѓе кои се со потекло од Косово или не знам од Јужна Србија. Да, на таа тема се разговарало постојано и се барало начин како низ повторно утврдена постапка да им се реши проблемот на тие луѓе. Како продукт на тоа и беше на два пати изменет законот за државјанство на Република Македонија, при што беа намалени рокот за престој, беа ублажени условите за стекнување на државјанство и еден добар дел на граѓани низ овие постапки процедура беа профилирани и го стекнаа статусот државјани на Република Македонија. Добро, можеме ли да дефинираме колку ва таа прва тура, кога се говори за 150.000, де факто добија топтан, колку луѓе станува збор, кој во тој прв налет добија државјанство? Законот првин предвидуваше две постапки. На сите граѓани на Република Македонија кои се по потекло од овде, само им се утврдуваше статусот по автоматизам. На граѓаните кои немаа потекло од Македонија, на тие граѓани им се потекло од просторот на поранешна СФРЈ, требаше да го докажат престојот во Република Македонија и потеклото, да имаат обезбедена екзистенција и други услови, и на една бројка на граѓани им беше утврден статусот. Која е таа бројка? Не би можел да шпекулирам со бројки, но повторувам дека како контингент кој може да се употреби дека на одредена група им се дадени толку или онолку, нема така. Значи, сите граѓани кои согласно одредбите на Законот за државјанство ги исполнувале условите, поминале низ таа фаза. По некои моји истраги што сум ги правил, во таа прва фаза, кога топтан се дадени, нели? Бидејќи знаете, после во процедура од 8-9 години тоа постепено оди, не може да се говори за некоја бројка, меѓутоа таа прва фаза некаде над 60-70.000 државјанства дека се дадени во еден краток временски период, можеби не се 150, но се 60-70.000 сигурно дадени. Може да се и 50 и 60 или повеќе или помалку, но повторувам, значи сите тие граѓани низ утврдена со закон постапка, ако ги исполниле условите, се стекнале се со таков статус. И са тие луѓе имат државјанство и во Македонија велат, и во Косово, а дел од нив имат земјани албански државјанства. И многу не смета дека тоа е таа сива зона, сива маса, која флуктуира во сите изборни процеси, и во Македонија, и во Косово, може би дел и во Јужна Србија, и во Албанија, и тие се тие луѓе со повеќе државјанства, кои може да ги определуваат изборите од тие некои спекулативни аспекти. Дека тој контингент може да флуктуира од држава во држава на денот на изборите, мислам дека не може да се случи, а да не се приметува. Колку според вас може апроксимативно да има некои фантомски гласови? Бидејќи тој список се чисти, постојано. Вака сега, значи, имаш уште еден непромислен потек, но законски са, извините. Не викам дека е прекршен законот од страна на надлежните, не можам да го кажам, бидејќи се донесе закон. Сите кои имаат биометриски патни исправи, да се во списокот, а тие што не се, во основа на обшт консензус на сите политички партии, да немаат право на глас. Те, после имаше анализи, па дури јас сум правил емисии. И јас сум ги правил тие анализи, тоа е бришење на 100.000 луѓе. После биометриските пасоши и лични карти, во албанскиот дел албанците има секош помалце гласови него пред тоа што беше. И имаше бришење на над 100.000 луѓе. Од списокот. И јавно се прокламира дека списокот е чист. Не е чист. Сума сумаро, во Република Македонија се поделени повеќе од 150.000 македонски државјанства на граѓани и жители со потекло од Косово и Јужна Србија. Тоа е факт кој никој не го негира, почитувани гледачи. Проблемот е што веројатно тоа не е направено во еден пакет, туку на неколку рати. И де факто, на тој начин е смената демографската слика и структура во рамки на Република Македонија. Тие луѓе биле тука, меѓутоа немале македонско државјанство по распадот на СФРЈ Југославија, дури 93-та година одлучува да побарат македонско државјанство, кога веќе пропаѓа целиот тој концепт и стратегија да биде интегрално решавано албанското прашање
начини на просторот на поранешна СФР Југославија, зато албанците не гласаат за независноста на Република Македонија, сакаат да работат на проектот Големо Косово. Ко тој проект пропаѓа, ко пропаѓа проектот Илирида 93-та година, тогаш масовно албанците со потекло од Косово, Јужна Србија барат македонско државјанство и го добиваат. И денес повеќе од 150.000 албанци со потекло од Косово, Јужна Србија се македонски државјани и тоа на еден драматичен начин има сменато демографската слика на Република Македонија. Прашам, како се воведо биометриските лични карти, така бројот на гласачи за албанските партии енормно се намали. И ако некој се сметаше дека албанците ќе почнат да дојаѓат и на 30 пратеници да имат, на едни избори се сведува на 24-25 пратеници. Да, тоа ќе го објасните дека имаше повеќе партии кои ги расцепкаа гласовите, меѓутоа според наталитетот, според бројките и според све требаше се очекува дека ќе има многу поголем број на албански пратенички мандати. Дали со биометриските лични карти може би се суспендирани дел од тие неправилности што се направени 93-4 година? Незголемувањето на бројот на пратеничките места од албанска етничка заедница може да се очекува под предпоставка на поголем одзив на денот на изборите. Вие знаете дека одзивот кај албанците на последните 2-3 циклуса и парламентарни локални избори е далеку помал од одзивот кај македонците. Тоа може да значи дека има многу помалку албанци во Македонија отколку што се кажува што се тие бројки на оние попис кои се праше 2002. Може затоа албанците. Јас зборам за одзив, ако на избирачките списоци ги имате, ама не искачат на денот на изборите, значи ги има. На избирачките списоци. Само фиктивно, тоа ме прашање тоа. Нели тоа е фамата околу 150.000 државјанства, дека тоа се фиктивни сушност државјанства, дека луѓето во најголем дел и не постојат, им се дадени државјанства по некоја скратена постапка со неисполнување на законски услови и регулативи и тие гласат тоа што им требат на партиите. Сега, бидејќи се заостри условите со биометриски лични карти, не може ли да се го верифицира преку лични карти државјанството и не ги имат на гласање? Може ли тоа е вистината? Ако органот надлежен за ажурирање на избирачкиот список ја врши работата, не може да се провејуваат вакви контингенти кои не ги исполнуваат условите да имат право на глас, а да се на избирачките списоци. Зошто на избирачкиот список може да има само лица кои имаат статус на државјани на Република Македонија, со матичен број, со адреса на живење и со други податоци кои ги содржи избирачкиот список. Зашто инсистирам ново? Например, ајде, во ДУИ се разочарани. И тоа 2011 година имаше три албански партии со сериозна понуда кои излегоа на изборите и тогаш е најнискиот резултат во историјата на парламентарните избори во Македонија, само 25 пратеници од албанска етничка припадност беа. Значи беше Селмани, Емир Селмани, беше Мендух Тачи, беше Али Ахмети. И 25 мандати имаше. Говориме за истиот Селмани кој една година или две години претходно имаше бум направено кон нов македонски Барак Обама, нели, на претседателските избори. Веднаш имате драматично паѓање после биометриски лични карти на изборите 2011. Тоа мене ми остава простор за сомнеш. Може би вас не ви остана, мене ми остава. Не, јас повторно ќе кажам дека бројот на пратеничките места прво е лимитиран од бројот на избирачите и тоа може да се провери и од излезеноста. Значи, доколку имаме ваква излезеност каква што имаме, тоа што разбирливо е паѓањето на бројот на гласови, односно места во парламентот. За вас, таа приказна или целата таа спекулација околу тие 150.000 државјанства, како би дефинирале сега? Што се тие 150.000 државјанства? Фама која се подгрева пред сите избори или лејалност во рамки на Република Македонија? Да, мислам дека е фама. Не располагам со податоци, но сигурно 150.000 граѓани по потекло надвор од Македонија го остварили правото да имат државјанство на Република Македонија. Низ еден процес и постапка предвидена со закон, низ овие 10, 15, 20 години и тоа е сосема разбирливо. Ече, да, таа бројка може да биде и 150. Може да биде. И но тоа, не еднократно. Да, не еднократно. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете ги рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Повелете, комшија. Повелете, комшија. Биокрилактив од алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од биокрилактив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини, природен антиоксиданс астаксантин. Биокрилактив, клинички испитан производ.
Токмакс – ефикасен при различни типови болка. Од Алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Do you feel like this? Do you really feel like this? I feel love right now. Can you feel like this? Can you really feel like this? Cause I can. Zinaiko, German Lemonade. На крај, и Насер Зебери призна дека може би повеќе од 150 илјади албанци со потекло од Косово и Јужна Србија добиле македонско државјанство. Тука некаде крајот на нашата емисија, ние се гледаме идниот понеделник во истото време. Јас ви посакувам пријатно вечер каде и да сте.